И ние мораме да престанеме со таа приказка, е, ја, ја, ова, ја, она. Не, вие ништо не направивте. Све направија граѓаните со даноците што ги платија. Вие изменаџиравте проект. И сега, ако збориме реално, у 35 години сите влади менаџирале многу лошо со проектите. Така е. Менаџирале многу лошо со парите. Менаџирале на криминален начин со парите. Бидејќи секоја година имало многу пари во буџетите и ние од тие пари немаме видено ништо. Немаме ништо направено. Автопатот Коридор 10 е направен од Тито. Кога се расипа тој автопат, го поправаше НАТО. Коридор 8 не е направен. Ние немаме посериозна постройка направено, на пример, од типот на Рек Битола, Осломе или ТЕЦ Неготино. Ние немаме изградено ново овие 35 години. Така е. Ние имаме само една брана Козјак која што се правеше 20 години. Ние немаме ништо видено од тоа. Кај се парите од овој народ? Зашо не е направен уште автопат до Битола? Значи, од Прилеп до Битола е право 40 километра. Што само треба да се прошири. Еве сега го прават, не го прават сега, го почна Бехтел, 35 години, немаме противпожарни возила, возила за брза помош. Значи, у светот се мењаат возилата за брза помош година, година и пол до две. Тие треба да бидат највисока класа, тие треба да бидат најбезбедни, средени, нови. Кај нас уште немаме хеликоптери, немаме за прва помош. Имаме три хеликоптера и тие кубурат. Бел Ер кој што ги купил Фрчко. Значи, јас стварно не разбирам кај се парите од овој народ. Со 200.000 администрација, мислам, стварно треба да се престане више. И со тие партиски списоци, и со тие глупости, стварно престанете више.